Во подпелистерското село Трново денеска се одржа 40-та поред светска македонска средба Трново 2011-та во организација на Матицата на иселениците од Македонија. Да го прославиме Илинден, празник кој е неисцрпен извор на македонската патриотска енергија. Виорно знаме на македонската борба за слобода и за обединета Македонија. Македонците во диаспората се вложија во темелите на ова наша македонска држава. Затоа и се враќаат на своите корени, во својата татковина, во својата Македонија. Годинешната средба во Трново, градоначалникот на Битола ја нарече историска, бидејќи 40 години таа ги обединува македонците од целиот свет. Некои од нашите предци се бореле за слобода на собствениот народ, некои се изборија за државност. Оваа генерација македонци треба да обезбеди интегрирање на Република Македонија во НАТО и во Европската Унија. Додека го имаме Илинден, кој што е кодот на македонскиот народ, кој што е крвната група на секој македонец каде и да е, ние сме убедени дека иднина за Македонија имало и секогаш ќе има. Новиот пратеник во собранието од Австралија ја пренесе илинденската порака за сплотеност и единственост на македонците. Сите ние кои живееме надвор од границите на Република Македонија сме амбасадори на Македонија и секогаш треба да работиме за интересите на нашата земја, онаму каде што живееме. Треба да работиме и да задржиме и зачуваме нашата култура, јазик и идентитет. За следните генерации македонци во Австралија, Америка, Канада, Европа и секаде ни светот. Аманет до македонците секоја година на Илинден да бидат во својата земја, остави пратеникот во собранието од Америка. Затоа, браќа и сестри, новој ден Илинден, кога нашите предци крена во стање за своите права и слободи, и јас ја повикувам да кренеме повторно во стање за македонско национално единство. Сите заедно обединети во целиот свет. На средбата уште еднаш беа повторени барањата на македонците од егејскиот дел на Македонија. Бараме враќање на државјанствата и имотите и насилно прогонетите македонци од егејскиот дел на Македонија, од балканските војни и од граѓанската војна во Грција. Сакаме слободно да ги посетиме нашите роднини и гробовите на нашите родители. Исмаил Бојда од Сојузот на македонците со исламска вероисповед ја истакна вековната мултикултурност на Македонија и побара околу 180.000 македонски муслимани во земјава да останат она што се – македонци. Во името на Сојузот на македонците со исламска религија барам од власта да ни помогне да ставиме крај на агресивните обиди за асимилација на македонците муслимани во Торбеши како предна фаза за наша целосна денационализација во се само македонци не. Ирската форма и прифаќање на одлуката од референдумот во 1991 година се решенија за името кои треба да бидат прифатени во спорот со Грција. Промената на државното име не е храброст. Промената на државното име е лудост. Ниту право на премиерот или кој е да е власт. Македонците се за пристапување на Македонија во сојуз со Европската Унија и НАТО. Но доколку антимакедонизмот на Грција, грчкиот геноцид врз македонскиот народ и нацифашизмот на Атина за промена на државното име Македонија се вредно за солидарност на Брисел и Страсбург со Хеленската република, се отфрла членството на Македонија во овие сојузи на држави. Дворот на црквата Пресвета Богородица и годинава беше преполн со македонци од сите краишта на светот кои допатуваа на средбата, каде уживаа во богатата културно-уметничка програма и храната која се подготвуваше на самото место.